Каква е состојбата со медиумските слободи во Република Македонија според вашето искуство? Тоа е тема која што ја вергламе долги, може би 25 години, и мислам дека Балканот никако не може да се откаче од таа приказна, веројатно заради некакви наслаги кои што ги имаме од минатиот век, а ги продолжуваме и во овој период, од причини што сметам дека традициите да се создаваат медиуми и да се зборува за слободите на Балканот се многу поразлични од она што западната цивилизација или западните култури го имале како предизвик. И затоа тие детски болести никогаш не ги гледав лично со презир, напротив сметав дека се дел од растежот на едно демократско општество. Она што особено ме мачи што по 25 години уште се занимаваме со некакви тривијални работи, наместо да ги надминим и да се занимаваме со оние кои што навистина можат да значат предизвици за новото време, од типот на ако немавме регулација на почетокот на 90-тите, кога го започнувавме бизнисот телевизиски, па во период кога имавме преголема регулација, зашто имавме закони буквално за се, до период кога баравме баравме дерегулација, односно либерализација на законите, зашто ќе изнајдеме капацитети сами да се регулираме. Ние денес, еве и на вакви средби како што е ова на која што денес ни го правите и ова интервју, се наоѓаме во ситуација да заклучиме дека проблемите со кои што денес се соочуваме малте не се идентични со некои проблеми кои што сме ги имале во изминатите 11 години или ако сакате во изминатите 20 години или ако сакате оние кои што сме ги имале пред 25 години. Мислам дека медиумите никогаш во Македонија не станале индустрија. Тие секогаш биле привезок на некаков спореден бизнис на нивните собственици најчесто, или ја сваќале својата улога дека треба да бидат во скут на некаква власт. И тој феномен веројатно има поврзано со талозите на минатото или на стереотипите кои што сме ги имале од некои минати системи. Потребни се, како да кажам, тектонски промени во начинот на размислување и на оние кои што решили да инвестираат пари во бизнис кој што треба да биде профитабилен, зборувам за приватните медиуми, меѓутоа и на оние кои што сакаат да имаат допир со медиумската сфера од аспект на регулирање или третирање како бизнис кој што го користи јавното добро во улога на јавниот интерес. Секогаш ќе се отвара прашањето јавното добро дали смее да биде профитабилно или не, тоа не смее да биде профитабилно, меѓутоа таа тенка линија помеѓу јавниот интерес и улогата која што еден медиум треба да има кон јавноста како одговорност, објективност, вистинитост и транспарентност, веројатно уште ќе ја бараме. Дали сте биле мета на притисоци во изминатиот период и какви притисоци биле? Знаете како, во релациите помеѓу медиумите и властите во секое општество вие имате релации каде што ќе се најдете во ситуација да бидете мета или самите да се ставите во позиција да бидете мета. Од кој аспект? Од оно што ви го кажав пред малку, дека медиумите на овие простори генерално го имаат тој еден феномен да бидат блиски до одредени структури, мислејќи дека на тој начин ќе може да се профитира. Се гледат краткорочните цели или можам да речам интереси на некаква таква дружба. За притисоци можам да зборувам многу, затоа што мислам дека не постои медиум кој што не бил во ситуација или самиот да се стави во позиција па да биде повикуван на телефон заради одредени работи, или пак да провоцира за да биде повикан од другата страна и потоа да се нагодува, зашто јас не верувам во сосем новинарство кое што може да се откачи, зборувам се разбира со секоја почетко на исклучоци, кон желбата да клиентски се однесува кон политичарите, како што се однесува кон рекламерите. За независни медиуми исто така не можам да зборувам. Можам да зборувам за автономни медиуми или медиуми кои што зависат од пазарот, меѓутоа пореметените механизми на пазарната економија создадоа се повеќе медиуми да бидат во
во рацете или во преградките на политиката и на политичките интереси. Притисоци имало и ќе има, начинот на кој што вие ќе се справите со телефонскиот повик или пораката која што ќе добиете од другата страна на еден фин или на помалку фин начин е зависи од тоа колку можете да кажете дека се занимавате со бизнис или сте одбрале професија во која што можете да се носите и со таквите предизвици. За разлика може би од некои други системи каде што тоа е регулирано на некој поинаков начин, ние сме многу мала средина, знаете, има премногу медиуми, страшна концентрација на медиуми или условно речено мала бара со многу крокодили и таа желба за допадливост или недопадливост може би самите сме си ја направиле за да повлечеме такви проблематики од типот да бидеме цел на притисок или не. Мислам дека после 25 години на создавање на независни, автономни или условно речено еве комерцијални приватни медиуми, на вистина е тажно да се зборува дека се уште треба да се ставаме во позиција да зависиме или да кажуваме дека тоа е проблем за кој што не треба јавно да се зборува. Напротив, мислам дека треба да се проговори јавно и треба на некој начин еснавски медиумите да се поврзат и да си ги постават своите параметри врз база на кои може би нема да бидат така лесно цел на притисоци. Што би им препорачале на институциите, на државата, на владата да направат во наредниот период за да може да се надминат барем дел од слабостите, односно лошите состојби во медиумската сфера, односно со медиумската слобода? Знаете како, медиум во Македонија можеше и се уште може да отвори секој. Вие кога одите да полагате возачки испит, ви бараат одредена документација. Не сакам да звучам примитивно, меѓутоа во Македонија медиуми отвориле сите. Со дигитализацијата, желбата за диалог во општеството станата е уште по моќна во наводници, благодарение на социјалните мрежи и интернетот, кој што исто така дава право секој да го искаже своето мислење без одговорност за кажаното. Што се случува? Колку што сакаме да ги регулираме електронските медиуми, делумно да ги регулираме печатените медиуми, толку имаме дерегулирана, односно никако регулирана сфера на оние кои што се занимаваат со интернет новинарство, секако со особена чест на исклучоци. Денес револуциите се прават главно преку интернет, заради тоа што електронските медиуми заради регулација, а многу често заради само цензура, особено која што некако станува како нормално добро утро и добар ден дури и за новинарите, е причина да не се зафаќаме со вистинските теми. Мислам дека треба да се направат одредени промени во законодавството, да се применат законските решенија кои што се во контекст на демократизацијата и плурализмот кога станува збор за медиумите, меѓутоа исто така да се почитуваат правилата на игра и да не се спроведува селективно или инертно политиката на тоа дека сите медиуми во Македонија заслужуваат да останат медиуми. Можам за телевизиите конкретно да зборувам. Ние сите имаме договори за концесија и треба да се види што пишува во тие договори, дали ние ги исполнуваме кон оној каде што сме дале обврска тоа да го направиме или само единствена обврска ни е плаќањето на концесијата. Тоа е едната страна. Втората страна може да биде веројатно слабата економија и ослабнувањето на рекламниот пазар доведе голем број од медиумите да бидат на работ на обстанокот и затоа сметам дека ако обстанале медиумите во изминатите 25 години или во последните 11 години на она што ни се случуваше, не знам колку ќе успее да обстане новинарството, зашто
еден од најскапите делови во телевизиската продукција се вестите. И ако вие немате пари за да се самоодржите, односно да обстанете, прво нешто што ускратувате се оние телевизиски продукти кои што ви одземаат најмногу средства, па да ни се случи феноменот на тоа да станеме телевизии кои што само емитуваат, а не продуцираат. Има многу начини на кои што може да се подобри медиумската состојба во Македонија, особено во електронските медиуми, меѓутоа мора и ние како медиуми да се загледаме во собствените слабости на неорганизираност, особено кај помалите телевизии зборувам, националните медиуми си имаат своје здружение и многу добро наоѓаат решенија за интересите кои што ги за заедничките интереси, иако се конфронтираат на и се конкуренти на пазарот, меѓутоа помалите медиуми, регионалните, ве конкретно можам да зборувам, имаат обиди за своје организирање, меѓутоа тие се така скромни кои што не сум сигурна дека ќе донесат до некакви сериозни резултати и може да бидат доцни во период кога можна е самите медиуми да се угаснат заради тоа. Има уште едно прашање кое не го најавивме на почетокот, меѓутоа дали сметате дека медиумските слободи може да се обезбедат подобро и на поквалитетен начин доколку медиумите, посебно телевизиите, соработуваат или соработуваат повеќе и подобро и посуштински со граѓанскиот сектор, со граѓанските организации? Па сега, ако знаете како... Јас мислам дека телевизиите се толку фокусирани на политиката, заборавајќи го обичниот граѓанин, а обичниот граѓанин е нивниот гледач, а бројката на гледачи нив им носи параметри кои што или ја продаваат, или не ја продаваат програмата која што ја создаваат. Од аспект на тоа, колку ние како цивилно општество и колку ние како медиуми кои што треба да се занимаваме со прашањето од јавен интерес, врзувајки се за интересите на нашите гледачи, се враќаме на темата дека тоа е спрегата која што нас треба да не интересира. Не дека политиката не е битна, таа е битна, меѓутоа интересите на обичниот гледач и на обичниот граѓанин мора да бидат примат во нашите програми, особено на локалните и регионалните медиуми, заради тоа она што тие може да го направат во својата средина каде што продуцираат и емитуваат своја програма, националните медиуми и да сакаат, тоа не може да го постигнат заради обемот и заради фокусот кој што го имаат. Затоа смешни ми беа обидите пред многу години кога многу мои колеги размислуваа да купуваат траси на интернационални вести или да следат големи политички теми поврзани со национални прашања, дека не се битни, меѓутоа заборавајќи дека обичниот гледач е оној кој што е нивниот таргет. Мислам дека кај граѓанскиот сектор, односно невладините организации, имавме некои осцилации на наплив, еуфорија, на губење, па на некое повторно будење. Сега е отприлика, можам да речам, до некаде дефиниран и тој дел на невладени организации кои што на вистина функционираат долго и оставаат свои траги или се појавиле нови кои што се релевантни за новото време, и оние кои што тоа го направиле од профитерски причини се формирале, аплицирале, добиле некакви проекти и после тоа ги снемало и така натаму и така натаму, и ние како медиум конкретно имаме на вистина извонредни релации со невладени организации кои што сметаме дека придонесуваат за на некој начин и едуцирање на јавноста која што нас не следи, меѓутоа и за посочување на одредени прашања кои што и самите новинари не можат некогаш да ги забележат во шумата на такви, да кажам, квази настани, псеудо настани и така натаму, а невладините организации, особено оние кои што имаат и малку поистражувачки пристап на
фокусот кој што нив ги интересира, ни представуваат навистина една извонредна база за користење и на експертски искуства, меѓутоа и на статистики и на податоци кои што ние се обидуваме да ги искористиме и во нашите програми, меѓутоа и да направиме нешто заедно. Еве, можам комотно да споменам еден од последните проекти кои што сега во моментот е во тек, Јас репортер или Објавиме ние што го викаме, во кој што заедно со невладини организации сме во потрага во граѓани репортери кои што од свој аспект ги третираат прашањата и вие навистина воодушевувачки се начините и освежување и за гледачот, меѓутоа и за нас како професионалци во оваа професија, да увидиме колку некогаш сме затворени во своите кругови, во своите размисли и колку е тоа не битно или неатрактивно за гледачот. Така што мислам дека будењето треба да се случи и кај нас, како што се случи после еден извесен период кај невладините организации, таа спрега и јавно застапување или лобирање кое што можеме да го направиме заеднички како невладени организации заедно со медиуми, може да направи чуда. Само треба да бидеме свесни за тоа.